Невозможно е денес да не се биде горд и одважен, кога се знае дека денеска татковината наша слави јубилеј, дека денес Република Македонија одбројува 25 години независност, две и пол децении самобитност, четвртина век сувереност. И затоа преубаво е од срце и душа и со полна уста да се каже: Среќен ти празник, Македонија! А секоја година, на 8 септември, независноста на државата и независноста на актерот во овој наш град, возлюбен во убавите нешта, одат рака под рака. Се случува тоа по заслуга на фестивалот на Камерен театар Ристо Шишков, кој опстојува во времето и просторот, го доживува своето 24-то издание. Искрено се надевам дека и овој пат нашиот фестивал ќе стави потпис и печат на тезата дека уметноста нема татковина, а дека културата ги гради најцврстите и најубавите мостови помеѓу народите. Од вечерва отпочнува изградбата на уште еден таков мост, а Струмица повторно докажува на дело дека го има најдоброто тло за такви градби на заедништво и за гоцевиот културен натпревар помеѓу народите. Годинава, во петте фестивалски денови, во рамките на тој културен натпревар, на штиците што живот значат, ќе продефилираат актери од Србија, Бугарија, Црна Гора, Словенија, Хрватска, Албанија, Босна и Херцеговина, Австрија и Македонија, кои ќе ни ги подарат 15-те театарски претстави за исто толку преубави доживувања. По заслуга на НЕТА, овие претстави ги имаме во Струмица, на задоволство на сите љубители на театарската уметност. И овој пат актерите од земјава и странство ќе играат во чест на големиот актер Ристо Шишков. А фестивалската ОФ програма скоро во целост ќе биде посветена токму нему. Има и зошто. Годинава одбележуваме 30 години од смртта на Шишков, актерот и човекот кој одамна се скара со смртноста. И ако некој е бесмртен, тогаш тој, фестивалот што го носи неговото име и градот во кој истиот се одржува, заслужуваат посоодветен третман од страна на државата. Овој фестивал не е само културно чедо на Струмица. Убеден сум дека нештата ќе бидат поправени и дека следната година, кога ќе бидеме сведоци на јубилејното 25-то издание на овој собир на актери од земјата и странство, фестивалот ќе блесне во најубавото можно светло. Во чест на Шишков, во чест на сите актери и љубители на актерската игра и во чест на големиот денешен празник, 24-тиот Меѓународен фестивал на Камерен театар Ристо Шишков го прогласувам за отворен.